Se bliži kraj od nova kalendarska година, која за спортистите значи одмор, средување на печатоците, анализа на постигнатото и ковење планови за наредната година. Паралелно со ова се приближуваат и најрадосните денови, божиките и новогодишните празници, кои се момент за фамилиарно, другарско, па и пријателско здружување на секаде по светот. Во чест на ваквите сретни моменти, спортската редакција на Емнет телевизија во заедничка соработка со штипските фудбалски екипи Астебо и Мал Ајакс сака да им ги збогати престојните празници на сите оние кои што не се во можност да дојдат до вакви благодети. Се роди една идеја од страна на управата на КМФ Астебо и фудбалерите во соработка со Емнет телевизија да направиме изненадување за децата со посебни потреби, односно апелирам на сите оние љубители на фудбал од кои што ќе дојдат да го гледат дербито во сабота, по желба секој што има дома некој поклонче за деца, играчки или било што, да го донесат на надпреварот и пред почетокот на надпреварот тие подароци да ги собереме како спортски екипи, како луѓе хумани кои што сакаме да ги доделиме на овие деца со посебни потреби. Тоа ќе биде едно добро изненадување за тие дечиња, за да може да го доближиме спортот и во другите сфери во нашето општество. Значи, апел до гледачите, уште ева да биде целосна информацијата кога дербито, каде и во колку часот. Дербито ќе биде во сабота во 18 часот во салата Тошо Арсов. Тренерот на клубот за мал фудбал Мал Ајакс Владко Мане во денешниот разговор ни потврди дека тие како тим кој што долги години фигурира на фудбал картата на Македонија, со задоволство се приклучуваат на оваа идеја, дека и тие ќе упатат апел до армијата своји навивачи во рамките на своите можности да дојдат со најразлични подароци или пакетчиња и да ги донираат, кои пак понатаму во соработка со надлежните институции ќе им бидат предадени на децата од најранливите категории со цел и тие да им се израдуваат на престојните празници.